План дебата на 7 април во 20 часот и 30 минути. Добро вечер, јас сум Билјана Георгиевска, а со моите вечерашни гости ќе разговараме за забрзувањето на енергетската транзиција во Европа и во регионов, поттикната од војната во Украина и влошените односи со руските власти. Што ако запре рускиот газ? Или што ако војната ја натера Европа да се откаже целосно од набавки од Русија на енергенците? Дали во услови на рекордни цени на гасот, решението за Западен Балкан се нови гасни проекти или многу повеќе обновливи извори на енергија? Колку брзо може да се инвестира за да се промени енергетската мапа на Северна Македонија и да се пресретнат последиците од оваа криза? За овие и други теми вечерва ќе ги слушнеме мислењата на нашите гости во студиото. Господинот Васко Андонов, советник во владата на Северна Македонија, и господинот Байрам Реджепи, директор на АД Национални енергетски ресурси. Имаме и снимено интервју со директорот на ЕСМ Васко Ковачевски, кого го сретнавме на вчерашната промоција на првата фотонапонска централа во државна собственост во земјава Осломај 1. Следете Клан дебата. Господа, добро вечер. Господинот Виктор Андонов и господинот Байрам Реджепи. Ова што го спомнав е веќе европска тема. Цела Европа бара решенија. Земјите од Западниот Балкан се приклучуваат исто така. Сакаат не само приклучок кон заедничките одлуки со Европската Унија, туку и применливи решенија овде кај нас. Оно што е најново денеска е одлуката на резолуцијата усвоена во Европскиот парламент, со која се сугерира Европската Унија да забрани буквално секаква набавка на енергенси од Русија. И газ, и нафта, и нуклеарна енергија, и јаглен. Меѓутоа, тоа што најверојатно ќе помине, сепак ќе биде забраната на јаглен како дел од петтиот пакет санкции и се поместува почетокот на оваа санкција некаде од август. Господине Реджепи, дали е воопшто справедливо ова што го бара Европскиот парламент? Одговорот е да. Реално, сите земји од Европска Унија, во западните земји, во Западна Европа и во јужниот дел од Европа, нема да имат никаков проблем да ја спроведат ова одлука. Проблемот ќе настане во земјите што гравитираат околу Централна и Источна Европа и секако дека со нив ќе биде и поголемиот проблем, оние сигурно нема да прифатат многу лесно да се ослободат од тој пазар. Но, за да ја објасниме целосната слика, таа енергетската карта на Европа, ќе ни треба малку да ја гледаме таа големата слика, и потрошувачката, колку е гасот во целата потрошувачка на енергија во Европска Унија. Иако реално во последниве години потребата од енергенци значително се зголемува, употребата на природниот газ постепено се намалува. Реално, кога ги гледате бројките, например, во 2016 година биле потрошени околу 570 милиарди метри кубни природен газ во Европска Унија. 2020 година веќе е намалена на 430. Поголемиот дел од причината е заради тоа што Велика Британија излезе од Европска Унија. Но и веќе и последнава година, 2021, вкупната потрошувачка на Европска Унија на природен газ се сведе на 370 милиарди. И плюс биле снабдени околу 30 милиарди за да се заполнат подземните складилишта на газ во целата Европска Унија. Значи, ако ја гледате оваа слика и колку од овие количини на газ се снабдуваат од различни извори, ќе би биде јасно дека проблемот ќе биде во Источна Европа. Од тие 400 милиарди што лани биле снабдени во европскиот пазар, Русија учествува со околу 165 милиарди метри кубни, тоа е 40% од вкупната потрошувачка во Европска Унија, од кои 149 милиарди биле земени преку европскиот грид за пренос, европската мрежа за пренос на природен газ и околу 16 милиарди биле LNG од Руската Федерација.
Од вториот најголем снабдувач во Европа е Норвешка со околу 95 милиарди метри кубни годишно. Третиот е Алжир со околу 50 милиарди, 48 милиарди годишно. Околу 40 милиарди има собствено производство во Европска унија. И другиот дел е од ТАП, 10 милиарди, првите 10 милиарди стигна од Азербајджан до Италија ова година. Околу 24 милиарди се од LNG од САД, 16 од Катар. Така е формирана таа европска мапа на снабдување на природен газ во цела Европа. Еве да речеме дека утре ќе запре снабдувањето од Русија. Што ќе се случи? Капацитетите на Европа се следни. Мислам, три други извори за снабдување остануваат. Околу може да се подигне вкупниот капацитет од Норвешка на околу 110 милиарди, може да се подигне собственото производство на околу 70 милиарди, оти така беше 2019-та вкупното производство. Може да се подигне и снабдувањето од Алжир на околу 50 милиарди и ТАП околу 20 милиарди и плюс капацитетот на LNG терминалите, што е во целата Европска унија, вкупниот максимален капацитет е 150 милиарди. Значи, Европа може да преживее со другите извори на снабдување на природен газ, но проблемот ќе се појави во земите од Источна Европа. Бидејќи сите гасоводи се насочени да носат газ од исток кон запад. И тие преку Украина, и овие преку Белорусија, и Nord Stream горе. И многу е проблематично да се направат со reverse flow. Значи, да носат газ ке треба нова мрежа во обратен не. Правец или туј е постоечките да не, се движи да гасот во обратно? Треба да се менуваат мерачите. Мерењата, мислам, оти мерачиве се направени само да мерат од исток кон запад. Мислам, ќе треба прилично и тоа. Не е мал процес, мислам, бара време. Но секако е справедливо. Мислам, и во таква ситуација може да се направат, бидејќи количиниве што се потребни, посебно во Полска, во Финска, Чешка, Романија и Унгарија се преголеми, мислам, и не може, мислам, да се снабдуваат преку постоечките гасоводи што имат reverse flow. Значи, ќе требаат одредени инвестиции да се направат за да се врати гасот назад од западните земји кон источниве, бидејќи потрошувачката во овие источниве земји е преголема. Реално, ако ја гледаме ваквата слика, запирањето на снабдувањето на целата Европска унија од Русија е можно, без никаков проблем, но ќе создава мали главоболки во земјите од Источна Европа. Господине Виктор Андонов, вие сте советник во владата, ја следите ситуацијата, верувам, во еден многу поширок радиус, бидејќи владата се координира со одлуките на Европската унија и за санкциите кон Москва и за другите одлуки што и за последиците практично. Како ви изгледа вас, изводливо или е ова што се бара со резолуцијата од Европскиот парламент да се запре увозот на сите енергенци или ќе биде тоа повторно во стилот на Европската унија компромис меѓу членките, бидејќи сето тоа на вистина не им одговара, еве како што објасни господинот Реджепи, не им одговара на сите. Добро вечер и благодарам на поканата. Војната во Украина на некој начин директно ја загрози енергетската сигурност на Европската унија и на земјите во регионот. Една од основните дефиниции за енергетска сигурност или за зголемување на енергетската сигурност е диверсификацијата на изворите. И тоа се збори со години наназад дека треба се направи диверсификација на изворите. Бидејќи повеќе, како што каже и директорот Реджепи, над 40% од увозот на природен газ во Европската унија доаѓа од Русија. Истата ситуација и со јаглените, со цврстите горива и со суровата нафта. Значи, зависноста е голема. Европската унија во март донесе една стратегија или план во 10 чекори како да се намали влијанието на рускиот газ. Меѓутоа треба да бидеме свесни дека тоа не може да се направи од денес за утре, дека тоа е процес кој ќе трае. Меѓутоа мислам дека Европската унија и членките ќе бидат истрајни во нивните планови да ја намалат зависноста од рускиот газ. Има конкретни чекори кои што треба да се следат и кои што им се укажани на сите земји членки, кои сите се согласени со тоа.
да се зголемат мерки за енергетска ефикасност, преку која ќе се намали потрошувачката на природен газ, да речеме во домакинството, има конкретна мерка. Ако, например, за еден степен се намали температурата за загревање во домовите, од, да речеме, од 22 на 21, годишно ниво би се заштедили 10 милиарди на природен газ. Така, сите мерки се поврзани со на кој на колку и колкава количина ќе се заштеди на природен газ. Секако, една од главните мерки е зголемено инвестирање во ветерни и сончеви електрани, искористување на нуклеарните електрани, на биогоривата, замена на гасните бојлери со топлински пумпи. Така да, планот е сеопфатен и јас мислам дека ќе се следи. И мислам дека ова ќе забрза енергетската транзиција. Господин Андонов, дали ова истото ќе важи за земите кандидатки? Дали се усогласуваме целосно со овие приоритети на Европската Унија, кои и пред војната во Украина беа приоритети во смисла на заштита на човековата околина или дел од она што Европа го нарекува зелена агенда? Така, ако ја гледаме состојбата во Западен Балкан, каде ние припаѓаме или во процесот на преговори со Европската Унија, Западниот Балкан е високо зависен од јаглен. Најголемото производство во регионот, во Србија, во Босна и Херцеговина, во Косово и кај нас, доаѓа од јаглен. Што значи во специфична состојба. И како беше тоа? Оние 18 термоцентрали во регионот загадуваат колку 200 да, во Европската Унија. Токму тоа сакав да го кажам дека не само што е на јаглен, туку и технологијата е многу стара. Рек Битол оваа година ќе прави 40 години од своето постоење. Значи, збориме за една многу стара технологија која дополнително загадува и штети на животната средина. Ние како држава во 2018 со донесувањето на новиот закон за енергетика дадовме до знање дека ќе ја следиме енергетската транзиција што се случува во Европа и дека ќе го следиме Европскиот зелен договор и токму поради тоа донесовме стратегија од 2019 година во која се содржа три сценарија, меѓутоа владата јасно кажа дека ние ќе го следиме зеленото сценарио и сите мерки и активности кои се спроведуваат во изминатите три години, како што беше проектот првата и најголема во моментот фотонапонска централа во Република Северна Македонија, фотонапонската централа Осломе. Осломе е прв пример во регионот на Западен Балкан и Југоисточна Европа, во која од термоелектрана или загадувачка технологија ќе ја замениме со чиста технологија или производство од сонце. И ова е само првиот чекор, 10 мегавати. Во моментот се завршува техничките студии и студија за животна средина за втората 10 мегаватна централа и во финална фаза на добивање на одобрение за градба се двете електрани по 50 мегавати по пат на јавно-приватно партнерство со турската компанија Fortis и бугарската Solarpro, кои ја се надевам не повеќе од 7-8 месеци од сега, дека ќе бидат во функција 120 мегавати. Дали од моментот кога владината програма почна да го следи во чекор она што Европа го нарекува зелена агенда, до моментот кога почна војната во Украина и кога сите овие работи во Европа се забрза, има забрзување во работата и дома? Во планирањето, во издавањето дозволи, во... Токму така. Додавање некакви нови елементи во програмата. Епа, еве, прв елемент, оваа криза, нели, ја збориме енергетска криза, ама во многу ситуации е укажано од сите експерти и од владините представници дека е и финансиска криза, бидејќи на светските берзи цената на енергетските скокна по неколку 4 до 5 пати, што е огромен товар за пред секој раз во Република Северна Македонија за компаниите, бидејќи тие добија зголемување на своите сметки за 4 до 5 пати. И прво што тие почна да размислуваат беше како да ја намалат зависноста од ваквото влијање, кое е нестабилно. Прва акција е инсталирањето на фотонапонски централи на своите кровови. Владата во разговорите со стопанските комори утврди дека треба да се направи поедноставување на процедурите, бидејќи и таму постојат некакви административни процедури за некој да може да инсталира фотонапонска централа. И овде, конкретно, беше објавено од Министерот за економија дека прво се размислува и веќе е изработен
предлог измена на правилникот за обновливи извори на енергија, со кои се возможува наместо досегашните 4 киловати инсталиран капацитет по домакинство се зголеми на 6, а кај индустријските капацитети од 20 до 40 киловати, со тоа што сето ова ќе трошиме и ќе произведуваме електрична енергија без да имаме потреба од некакви лиценци. Значи да немаме формалности и бирократски процедури, тоа треба да биде направено набрзо во наредниот месец. Тоа е едната работа и втората работа во финална фаза на изработка, мислам дека првата финална верзија на се подготвува на закон за изградба на фотонапонски централи на земјоделско земјиште, во кое ќе се скратат сите бирократски процедури и на најбрз начин може некој да изгради фотонапонска централа на земјоделско земјиште, се разбира на земјишта кои се со од 5-та, 6-та, 7-та и 8-та категорија, каде што нема да се, да речеме, зафатува или зафаќа плодното земјоделско земјиште. Значи, тоа се првите конкретни чекори и мерки кои ќе дадат добар резултат, имајќи во предвид дека во Министерството за економија до сега се спроведени три постапки за доделување на премиум тарифи за фотонапонски централи. Потпишани се до сега договори за изградба на 60 мегавати, на последниот тендер стигна понуди за 80, што значи тоа се веќе 140 мегавати кои би со помош на овие закони би требало да бидат изградени во наредната година до две. И сега ова, ако верувам, направиме ке охрабри на вистина много индивидуалци затоа што и вчера на онаа средба во Осло и со присутните зборуваа луѓе за собствени искуства дека се обидувале да направат и мали обиди на собствените објекти да постават сончеви панели, меѓутоа наидувале на вистина на многу пречки кои потоа не можеле да го реализираат планот. Еве само една споредба во изминатите, да речеме, до 2018 година вкупниот инсталиран капацитет на фотонапонски централи во Република Северна Македонија бил 16 мегавати. Председателот на регулаторна комисија пред некој ден кажа дека само во последните месец дена има пристигнато барање за лиценци, за издавање на лиценци за 30 мегавати. Значи, добро, дупло, во секој случај, само тоа во е еден месец. И тоа е големо доцнење, но добро е што конечно се пробива. Господине Реджепи, со вас пак ќе опфатиме оваа поголема слика на европско тло, бидејќи, како што гледаме тоа што таму се случува, се рефлектира на Балканот, а балканските земји, колку што можат, се трудат да го следат чекорот. Прво, за да ја дополниме ова првото ваше објаснување, кои се земите кои се најзависни од руските енергенси и тие во моментов дали покажуваат расположение да навистина да ги пренасочат изворите на енергија? Денеска прочитав дека Финска е спремна сосема да се откаже од набавка од Русија, меѓутоа очигледно се има доволно и собствени извори или од соседите, па може би е полесно. Не е така со сите земји. Вака, прво да се надоврзам со претходнава дискусија, рековте дека е задоцнето, не би се согласил дека е задоцнето. Бидејќи ако го гледате европскиот тренд, веќе ова година за прв пат, мислам, вкупната потрошувачка на енергија од обновливи извори во Европска Унија се покачи над вкупниот повеќе од употребот на газ. 24% во моментов од вкупната енергија во Европа се основа на обновливи извори, 23% од природниот газ. А кај нас? Кај нас, мислам, кај нас е околу 19%. Но треба да знаете дека поголемиот дел од европските земји, како што се една Германија, Белгија, Луксембург, Холандија, имаат пониска стапка на зависност, мислам, на употреба на обновливите извори. Има одредени земји надвор од Европска Унија, како што се Норвешка или Исланд, кои што имаат веќе на 80% во вкупниот биланс на енергија од што зависи од обновливи извори, но секако дека и нашата не е мала. Како споредба, во Европска Унија 37% веќе ова година, ланскава година, се извинувам, од вкупната потрошувач, производство на електрична енергија беше 37%, а кај нас е околу 29% веќе. Мислам, не дека сме многу поназад од другите. Има многу членки. Што се влегува? Кои се извори влегуваат во обновлива енергија? Да појасним. Поголемиот дел се фотонапонските централи, од ветерници, хидроенергијата и биогасната маса. Значи, нашиот процент хидроенергијата го дополнува. Тоа, нашиот процент на секако
фотоволтаици и ветерни е навистина да. Мал. Но секако дека еве лани имаше голем проблем во Европот и тоа не е стабилно производство, мислам. Заради тоа беше големата потреба и тоа ја покачи цената на природниот газ заради тоа што фотонапонските централи и ветернице еве многу помалку произведе од претходниве години или од планираните. И затоа, мислам, тоа секако дека производството од такви извори не е секогаш стабилно. Но ки се согласите, ова... во соседството ја имаме Грција, каде што само патувајќи по земјата, ќе видите огромни површини покриени со сончеви панели и тоа со години наназад. Може би таа слика не тера да мислиме дека кај нас се пропуштени години, кога сме можеле да го искористиме тој голем потенцијал на земјата. Ако не се лажам, Грција е во рамките на 24%, колку е просекот на Европска Унија. Не е дека многу повеќе пред нас. Но да одговорам на вториот дел од вашето прашање за земјите, посебно во Источна Европа. Конкретно во нашиот регион, Бугарија е сосема зависна од рускиот газ. Нема други извори за снабдување. И за жал, и тоа е и кај нас. И проблемот кај нас настанува бидејќи не е само единствениот извор за снабдување дека е рускиот газ, дури има и еден друг проблем бидејќи целиот капацитет на пограничниот капацитет го има букирано до 2030 година Газпром. И ние водиме преговори со бугарската страна да најдеме решение за сите тие други капацитети слободни што не ги користи Газпром да може да се отстапат за другите снабдувачи. Но, секако, добрата вест за регионов и за нас, и за Бугарија е дека планот е веќе од септември да се пушти интерконекторот помеѓу IGB меѓу Бугарија и Грција, кој што иницијално ќе има околу 1,5 милиарди вкупен капацитет. И секако, дека ние ако го решиме проблемот со Газпром за закупените капацитети на бугарска страна, секако дека ќе можеме да го користиме таа инфраструктура за пренос и од јужниот сосед, бидејќи нашиот ќе треба уште 2 години да се изгради. Но проблемот не е само кај нашиот регион. Поголемиот проблем е во земјите од Централна Европа, посебно Полска, Словачка, Романија, Унгарија и така натаму. Мислам, тука ќе настане тој големиот геп од немање на други енергенци. Ја мислам дека ќе се најде некој решение. Мислам, тие земји во одреден период веќе да може да користат природен газ од Руската Федерација. Јас предлагам од режија да го слушнеме и да го видиме, односно, интервјуто што го снимив вчера со директорот на ЕСМ, господинот Васко Ковачевски. И инсертите се вртеа и во текот на емисијата за тоа како изгледа на полето, на искористениот јагленокоп, сега покриен целосно со сончеви панели. Добро, фотонапонската електрана Осло Мејден е прва фотонапонска електрана во Југоисточна Европа, која што е изградена на стар рудник, на рудните на одјалиште од јаглен, кој што се користеа повеќе од 30-40 години. И е овај прв ваков пример за енергетска транзиција, каде што целосното производство на осломеј ќе се субституира на место производство од јаглен, во иднина ќе се произведува енергија од сонце. И ова е само почеток. Само почеток. Ова е првата ваква инвестиција со инсталиран капацитет од 10 мегавати на површина од 15 хектари, кои што се во исто време рекултивирани, значи заштитени како земјиште, и ќе произведува годишно производство од 15 до 17 гигават часови, што е доволно за снабдување на околу 2800 семејства со електрична енергија во текот на една година. Ние тука не застануваме, напротив, со ова ни уште еден поттик за да продолжиме понатаму. Иста ваква уште една 10 мегавати ќе се гради во продолжение. Проектната документација е веќе изготвена и се во тек процедурите за добивање на градежните дозволи. Очекувам во текот на годината дека ќе почнеме со изградба на
уште една иста ваква 10 мегават. Колку време беше потребно од почеток на идејата? Од почеток ние овој проект негде во 2019-2020 година започнавме комплетна документација, направивме постапката заедно со нашите кредитори, Европската банка за обнова и развој, каде што ние даваме дел средствата, поголем дел се е со кредит, вкупната вредност е околу 7 милиони евра и иста ваква со иста поддршка нивна ќе имаме и Осломеј, ФЕЦ Осломеј 2, која што ќе биде инсталирана во наредниот период. Паралелно веќе имаме подпишано договори за уште две фотонапонски електрани по минимум 50 мегавати, тоа е по принципот на јавно-приватно партнерство со нашите партнери Solar Pro од Бугарија и Fortis Energy од Турција, кои што веќе ги имаат обезбедено сите дозволи, со очекување на почетокот на градежната сезона ќе започнат и активностите за изградба на овие две поголеми фотонапонски електрани и на кратко кога ќе ја заокружиме целината, ова 10 мегавати, новата 10 мегавати и двете по 50, тоа ќе биде 120, минимум 120 мегавати инсталиран капацитет, што е еквивалент на сега постоечкиот капацитет. Оптимистички за колку време очекувате тоа да биде? Целосно за мене. Целосното завршување треба да биде во 2024 година и 2024 година веќе треба да затвори рекосноми, да заврши со производство. Сега продолжи да работи заради енергетската криза. Ние покри домашното производство на јаглен правиме и увоз на јаглен за основе. Во моментот се снабдуваме со јаглен и од рудникот домашен во Берово, со јаглен од Косово, од Албанија, сега започнавме и од Република Грција и сметаме дека Осломеј е еден од значајните чинители во стабилизирање во време на енергетска криза, затоа што покрај Осломеј ние го имаме и најголемиот рударско-енергетски комбинат, тоа е РЕК Битола. Но тоа е само во кризни времења се подпираме на овие извори фосилни во кризно време заради енергетската криза во Европа, инаку земјата е подписник и ветува друга задача да се комплетно да ги изостави фосилните горива до 2030 ли е рокот? Да, ние имаме енергетска стратегија која што се од 2020 до 2040 година. Во таа стратегија се кажува дека Осломеј треба заврши 2023-2024 година и конечно да престане со производство на енергија на аглен. Во Битола има програма за намалување на трите блока. Блок 1 треба 2025-2026 година, блок 2 треба да заврши со производство 2028-2029 и блок 3 треба заврши 2030-2031. На долг рок се планира нешто слично да. И во Битола? Исто така, како што е примерот во Осломеј, така и во Битола, на старите рудни на јалишта, на јаглен, ќе се инсталират исто така фотонапонски електрани, таму капацитетот ќе биде од 280 мегавати и тоа ќе биде субституција за еден блок во РЕК Битола, а за другите два субституција ќе бидат гасните електрани кои што ни се потребни, затоа што гасот е некоја преодна фаза од сега производството на енергија од јаглен до производство целосно производство од обновливи извори, ние ќе го користиме како гасот и токму затоа во Битола се планира една гасна централа до 400 мегавати која што ќе покрие двата блока во Битола. Господине Ковачевски, што беа пречките Македонија ова да го има и пред 10 години или повеќе? Видете, тоа беше еден период кога немаше забрзани процеси за енергетска транзиција, не само кај нас, и во регионот. Потенцијалот постоеше? Но потенцијалот, да. Нашата држава е и овие простори се едни од најсончевите простори во југоисточна Европа, каде што има негде околу 285 просечно денови во годината сончеви денови, кои што дават значителна енергија, сончева енергија, кои што потоа се претворат преку вакви фотонапонски електрани во електрична енергија. Исто така ветерниците се интересни за во државата, но исто така и хидроенергијата која што имаме и токму затоа во изминатата година почнавме процедурата за отворање на постапка за јавно приватно партнерство за хидроелектраната Чебрен, која што ќе очекуваме во текот на оваа година да завршиме и по принципот на јавно приватно партнерство да имаме партнер кој што ќе почнеме со изградба на овој значаен енергетски капацитет од хидроенергија кој што ќе го балансира системот, ќе го задржи сигурен и стабилен систем во државата и само така со развојни проекти со обновливи извори на енергија, меѓутоа и со енергија која што ќе биде балансна, тоа е хидроелектраните и гасните електрани, ќе можеме да го зачуваме стабилен и сигурен електроенергетски систем во државата. Има ли некакви олеснувања во системот да можат да се вклучуваат и индивидуалци кои сакаат или можат да произведуваат електрична енергија за себе
од сончеви панели, меѓутоа доколку имаат и остаток да го дават. Да, од информациите кои што јас ги имам, во моментот се изработува нов закон, законска регулатива и треба да заврши во собранинска процедура, да се овозможи на индивидуалните куќи или домакинства да можат да инсталираат за собствени потреби до 6 киловати инсталирана моќност панели кровни и правните лица, односно тие се стамбените заедници или мали производствени капацитети кои што исто така на крововите може да постават до 60 киловати инсталирана моќност и таа енергија која веќе ќе се дадат и поволни можности, прво законски олеснување, второ данешно олеснување и трето која ќе има поволна можност и кредитни линии и субвенции за инсталирање на вакви капацитети во оваа држава може да се инсталираат до 1000 мегавати инсталирана моќност на ваква енергија која што потоа ќе ја користат за собствена потрошувачка, а вишокот може да го предадат во системот кој што исто така регулаторната комисија за енергетика треба да направи нови правила и да овозможи услов да таквата енергија се врати или односно се проследи во системот. Сега е премногу скапо, нели? И тешко исплатливо тоа. Па не би рекол дека е премногу скапо во услови кога имаме високи цени на електрична енергија, секоја инвестиција во енергетиката е исплатливо. Така да ова е едно предупредување за сите нас. Час поскоро да ја вршиме таа енергетска транзиција и да ги искористиме максимално сите можности и сите капацитети во државата да произведуваме домашна електрична енергија. Само кусо, колку проценти од вкупната потрошувачка во моментов доаѓаат од чисти обновливи извори? Минатата година имаме раст на учеството на во електричната енергија и ние сме држава која што веќе го надминува прагот од 10%. Сега ние како компанија имаме неколку вакви капацитети. Прво започнавме со ветерниот парк во Богданци, 36 мегавати. Ова е веќе втора наша инвестиција, меѓутоа има и приватни инвеститори кои што исто така значајно инвестираат во обновливите извори на енергија и сметам дека тој процес треба да се забрза. Да, се согласувам со вас, доцниме, меѓутоа и доцнењето не е страшно ако веќе сега натаму не ги забрзаме тие активности со крупни чекори да одиме кон енергетската транзиција. Јас ви благодарам за овој разговор. Благодарам вас на поканата. Продолжуваме со клан дебата со гостите во студиото со кои разговараме за енергетската трансформација не само во Европа, туку и кај нас, во Северна Македонија, на Балканот и така натаму. Гостите се господинот Виктор Андонов, советник во владата, и господинот Байрам Реджепи, директор на НЕР, така е кратенката, Национални енергетски ресурси. Господине Реджепи, имаме набавено газ веќе до крајот на април. Така јас имам информација. Што потоа и по која цена, како ќе се одвива натаму, доколку не се усогласи до тогаш Северна Македонија да купува од други извори, а не руски? Па вака, да го кажеме и тоа колку е потрошувачката кај нас. Минатава година стигна 426 милиони метри кубни за целата 2021 година. Но треба да се знае дека над 80% од целата ова количина на газ што се користи во нашата држава се употребува за производство на електрична енергија. Значи, најголемиот потрошувач на природен газ во државата е ТЕТО. И целата јавност треба да знае дека собствениците во овој комбинат газна централа во Скопје исто се руси. Другиот дел од потрошувачката е околу 15-17% за индустријата во Куманово, во Скопје одредени објекти се вклучени. И реално најголемиот проблем кај нас во државата настанува ако снема природен газ за да се снабдуваат и топланите. Посебно Когел и поголемиот дел од производството на топлинската енергија доаѓа од ТЕТО. Значи, откако поминува грејнава сезона 15 април, секако дека не би било алармантно, мислам, ако имаме проблем при снабдување, но ние сме во тесна координација со земјите од Европска Унија, ги следиме нивните одлуки, секако дека врз основа на одлуките што ќе ги направи Европската Унија и другите наши партнери, ние ќе постапиме по тоа, но секако дека не очекувам дека ќе имаме проблем при снабдувањето со природен газ во државата. Господин Андонов, Македонија беше ставена на списокот непријателски земји
на со одлука на Кремљ. И тие земји во целата трговија со Русија треба да според таа одлука да плаќаат во рубљи. Ова се уште не е стапено во сила практично. Некои од европските земји велат дека е тоа условување, не се согласуваат, велат дека е кршење на договорите. Како ќе постапи Северна Македонија кога ќе треба да ја плати сметката? Дали, извинете, дали плаќањето во рубљи значи уште поскап газ, бидејќи рубљата губеше вредност? Видете, откако беше објавена одлуката на Русија за плаќањето во рубљи, имаше многу информации и дезинформации. Европската унија донесе одлука и државите кои се најголеми увозници дека нема да го прифатат тоа барање, нема да го плаќаат газот во рубљи. Што се однесува до кај нас, ние како влада, државните институции не набавуваат директно природен газ од Газпром или од руски компании. Газот се набавува преку ќерка фирма на Макпетрол, Макпром Газ, таа го набавува гасот во рубљи. Ние до сега, мислам дека не сме добили информација дека имаат некаков проблем околу плаќањето. Добра работа во овој период е тоа што грејната сезона завршува. Така да, еве, до 15 април е стандардната грејна сезона кај нас. Што значи дека не би требало да има загрозување на сигурноста на домакинствата дека ќе останат без грејење, тоа е многу важно. Се надеваме во мај нема да падне снег. Така, доколку настанат некакви компликации со плаќањето во рубли, владата ќе превземе соодветни мерки и чекори, се разбира во согласност со стопансениците и со снабдувачите и трговците со газ. Дали оваа криза повеле? Многу интересно да се знае во јавноста дека ако настане таков прекин на снабдување, секако дека ќе има влијание во европската енергетска мапа и ќе создаде одредена криза, посебно во цените, но најголемиот проблем ќе го има Руската Федерација, бидејќи треба да знаете дека над 40% од увозот во Русија им зависи од енергенсиве. И реално, ако запира целата и околу 25% од бруто домашниот производ им е поврзано со енергетиката. И секако дека и оние не ми се верува дека многу лесно прифатели, мислам, таков голем извор на пари да престане одеднаш. Треба да знаеме дека и во ден денеска низ Украина тече нормално, мислам, во полн капацитет природниот газ, дури викаат дека во одредени региони се засолнуваат близко до гасоводи, бидејќи знаат дека таму нема да се бомбардира. Тие нема да бидат оштетени. Да. Интересите се чудна работа, на вистина. Санкциите доведоа до сериозен пад, еве, читам од европските медиуми, на рускиот извоз за 25 пати е намален од почетокот на војната, што сигурно е на вистина голем удар. Дали целата оваа криза, изголемувањето на цената на гасот, го доведува во прашање проектот што во земјава е почнат од пред неколку години, гасификација и носење на гасот до секој град, па потоа намерата е да се дистрибуира дури и до домакинствата, не само во некои поголеми капацитети. Докаде е тој проект? Апсолутно не. Дури напротив, треба да се убрза. И секако ние ги правиме сите напори најбрзо што може, мислам, да ја завршиме сегашните делници. Добрата вест е дека веќе освен сегашниот гасовод што доаѓа од Бугарија во должина од 96 километри, ние имаме изградено околу 270 километри од преносната мрежа низ државата. Добрата вест е дека... А колку треба да биде вкупно? Сегашни проекти се толку. За другите делници преговараме со банките. Мислам, не знаеме како фисот имаме. Секако дека е договорено веќе изградбата на интерконекторот со Грција. Тоа е сигурно. Добрата вест е дека ги градиме последните 5-6 километри од целата наша преносна мрежа, што ќе завршува до Тетово Гостивар едната делница и другата до Прилип и Битола. И целата источна, цел Полошки регион, Пелагониски регион и централниот дел од државата ќе може да се гасифицира. Со тоа се опфаќа околу, заедно со Скопје, околу 75% од вкупното население во државата.
И имаме и добри вести дека веќе има голем добар напредок во преговорите за јавното приватно партнерство за изградба на дистрибутивната мрежа. Се очекува дека негде до август ќе заврши ова постапка и негде при крај на годинава треба да имаме веќе и договор за јавно приватно партнерство и конечно ќе почне да се гради дистрибутивната мрежа низ градовите. За првиот дел од прашањето би сакал да кажам дека не само кај нас, туку и во цела Европа, апсолутно не е замислено, мислам, употребата на газ да престане пред 2050 година, ако се реферираме на EU Green Deal, така е планирано. Но последниве слушувања, секако дека бевме во тесна координација со нашите партнери од ЕНСОВЖИ и од Energy Community, се навестува дека во одредени земји тоа ќе може да се пролонгира. И сегашниве цени на газ не се нормални, се очекува дека може би нема да се вратат на ниво кај што беа пред почетокот на кризава, но дека ќе има големо намалување во текот на наредниот период, тоа е сигурно. Мислам, нема да останат сегашниве цени, иако и сегашнава цена околу 107 евра по мегават час, што во споредба со марте прилично 2,5 пати помала од тогашната цена. И се очекува дека во текот на летото ќе има благ или поголем пат на цената на природниот газ. Господине Андонов, слушнавме дека за изградба на конекторот со Грција се потребни две години, така рековте, уште се очекува уште две години. Од најавите на премиерите и откако Македонија се вклучи во проектот Александрополос, нашиот новинарски впечаток беше дека тоа треба да биде побрзо. Зошто оди побавно или може би тоа беше така планирано? Дали се сите процедури мазни, лесни или навистина наидуваат на проблеми компаниите кои се вклучени во неговата изградба? Ако спориме конкретно за проектот Александрополос, неодамно објавивме дека влегуваме во акционерскиот дел на терминалот за LNG терминалот Александрополос, можам да ви кажам дека не е процесот не е едноставен, навистина комплексен, бидејќи имате огромни договори, огромна правна литература која треба да анализирате, бидејќи мора да знаеме дека таму влегуваме за сега за наредните 30-тина години. Во тие договори имате обврски, имаме права и тие треба добро предходно да бидеме подготвени, да ни биде јасно што кај влегуваме, со кој влегуваме. Тоа е сериозен проект. Тоа е проектот се наоѓа на листата на проекти од интерес на Европската комисија и како таков добива грант од 44% или од околу 170 милиони евра. Партнери се бугарскиот преносен систем, грчкиот преносен систем, две грчки компании и треба да бидеме ние со 10% и закупуваме капацитет од 10% за потребите на нашиот енергетски систем и бидејќи го спомнавме преску трансјадранскиот газовод и гасот од Азербејџан со изградбата на интерконекторот со Грција во тој момент ние ќе имаме три опции и три извори за наснабдување со природен газ и во тој момент ќе имаме значително подобри услови и ќе имаме голема конкуренција во процесот на договарање на цена, а знаеме дека цената е од интерес на и на индустријата и на граѓаните, бидејќи едно е кога преговарате со еден, тогаш немате никакви, вие не можете да поставувате никакви услови, бидејќи прво ние сме многу мала држава и трошиме мали количини во споредба со развиените европски земји. Не можеме да поставуваме услови, која цена ќе ни ја дадат, таа ќе ја добиме. И така било и во минатото. Никој не испреговорил подобра цена од цената во последните 3-4 години. Меѓутоа, кога ќе имаме да преговараме со три опции, значи, дополнително LNG терминалот може да преговарате со, да речеме, со Катар, со Алжир, со Соединетите Американски држави. Значи, тоа се еден широк дијапазон на држави каде што може да добиете добра цена. Во Азербејџан имаме друг газ, имаме повторно, ја имаме конекцијата со Газпром, така да тогаш очекувам дека и тој газ ќе биде поевтино толку што е денес, така да проектот оди според предвиденото темпо. На неколку месеци следиме дека официјално ги објавуваме, иако ние знаевме пред една година кои ќе бидат акционерите, во последните неколку месеци официјално се објавува
акционерите, бидејќи и во Грција постои процедура пред грчкиот регулатор, која треба да ја одобри, бидејќи тоа е енергетски проект, треба да го одобри грчкиот регулатор, треба да се одобри во Европската комисија, така да постојат стриктно пропишани процедури, сега за сега ги следиме и во тој дел јас мислам дека нема одложување, дека проектот си тече според предвидено. А изградбата на интерконекторот со Грција? Интерконекторот со Грција, како што каже и директорот, се очекува до крајот на годината да се избере компанијата. И тоа беше според планираното темпо? Сега, еве може директорот, бидејќи директно е вклучен таму во тој проект. Да. Тие се многу комплексни проекти, мислам, и не се градат само во нашиот дел, туку се градат и во грчкиот дел. Мислам, треба да знаеме дека минималниот период за кој треба да се направи само студијата за влијанието врз животната средина е една година. Мислам, не може без една година ни на наша територија, ни на нивна да се донесе решение за животна средина. Мислам, ако ги вклучиме тука и другиот дел од преговорите, не само нашите со ДЕСВА, туку и со финансиските институции, ние едва и стигнавме пред нова година да го фатиме последниот вагон, би го нарекол од возот, за да се финансира од страна на EIB, European Investment Bank, и дури имавме апликација во WBIF и добивме околу 12 милиони евра грант од WBIF, но постапките се многу сложени. Мислам, треба и маркет тестот, што ќе треба да се објавува многу кратко на грчката, одобрена од страна на грчката регулаторна комисија, мислам, трае предолго. И секако дека не зависи само од нас. Ако мислите дека кај нас се доцни, еве би ви кажал дека малку понапред сме од дури од грчката страна. Веќе е усвоена проектната програма, тоа беше завшера од страна на Министерството за транспорт и очекувам дека негде до крај на мај или прва половина на јуни ќе имаме веќе и одобрение за градба. И ќе имаме FID, значи Final Investment Decision, и на нивна страна и на нашата. Така што очекувам дека до крајот на јуни, ако иде се според планот, би можело дури да се објави повикот за градба. Треба да се напомене дека планирано е да биде во исто време изграден, мислам, кога ќе биде пуштен во употреба и гасниот терминал во Александрополис, не дека е тоа беше поврзано една со друга, но бидејќи треба да се знае дека не се поврзани проектите еден со друг. Изградбата на нашиот интерконектор со Грција... Тоа е само поврзување на системите, на мрежите. Да, на грчкиот преносен систем ДЕСВА. И секако дека со тоа ќе има возможност на нашите снабдувачи и трговци да набавуваат газ не само од LNG терминалот, туку од сите други извори што во моментов ги има во нашиот јужен сосед, тоа е другиот терминал во Реветуса, тоа е приклучок од директниот приклучок во ТАП, така што нашите, веќе кај нас пазарот на газ е либерализиран, значи не купуваме ние газ како држава, секако објасни советникот. Да, купуваат компанија. И тоа ќе треба да се, мислам, да договорат наши идните снабдувачи, трговци, дистрибутори и така натаму, така што со тоа широко им овозможуваме на сите наши трговци и снабдувачи да набавуваат од многу повеќе извори преку LNG терминалите, преку ТАП од Азербајджан и така натаму. Така што овој проект е исклучително важен за нашата држава и се надавам дека, како што спомена и Виктор, во наредниот период, штом ќе биде оперативен овој гасовод, мислам и цените драматично ќе паднат во нашиот пазар на природен газ. Јас денеска сретнав една информација која вели дека група невладени организации, тоа 36 на број, коалиција од граѓански асоциации, деновиве доставиле писмо до председателката на Европската комисија Урсула фон дер Лајен со барање комисијата да не дава веќе поддршка и финансии за проекти со фосилен газ во земјите од Западен Балкан, туку да се фокусира на одржлива енергија. Велат со војната во Украина и скокот на цените на гасот, Европа се мачи да се извлече од зависноста од руски газ и поради тоа решението за Балканот не се нови гасни проекти, туку алтернативни извори на газ. Како би им одговориле, еве, доколку се сретнете со овие граѓански, предпоставувам меѓу нив има и екоактивисти доста? Видете, употребата на природниот газ кај нас
Во Македонија и во регионот не е на задоволително ниво и не е на нивото како што е тоа во Европската Унија и во развиените европски земји, бидејќи тие тој процес го почнале пред 50-тина години. Кај нас потрошувачката на природен газ учествува со 7-8%. И на жал, активистите и така, тоа дури не го сакаат. Е сега, ако зборуваме за одржлив развој, треба да имаме во предвид дека ние не можеме во овој момент не можеме да се основаме само на изградба на фотонапонски електрани или ветерни електрани. Значи нас не треба и базна енергија, бидејќи обновливите извори на енергија не се постојани, тие се променливи, не секогаш нема да има ветер или сонце. Да. Така да треба нешто да го одржува системот, имајќи во предвид дека работниот век во на термоелектраната во Битола е при крај, на оѓалиштата на Јаглен се при крај, а и знаеме дека Јагленот не е нели баш одржлив извор, нели тоа е баш најштетниот извор што го имаме ние во Македонија. Така да употребата на природниот газ кај нас треба да биде гледана како транзицијско гориво. Во тој период, како што го каже и директор, до 2050, ако го следиме зелениот договор, во 2050 година треба да престане употребата на секакво фосилно гориво. И токму и поради тоа сега на со забрзани активности се развиваат проекти за производство на хидроген. Едниот нели има blue и green хидроген, зелениот хидроген се добива директно од обновливите извори на енергија, додека другиот е со користењето на газ, така да ние полека преку природниот газ треба да ја направиме енергетската транзиција. Се надеваме дека ќе успееме сите за тој период од 2050 или ќе има некакви мали продолжувања, меѓутоа треба да бидеме свесни и цврсти во определбата, бидејќи тоа ние не го правиме само заради тоа што е барање од Европската Унија или од некои држави, бидејќи тоа е за доброто на нашите граѓани и за идните генерации, бидејќи кој сака да диши загаден воздух. Значи ние тоа треба да бидеме свесни како правиме за нас, за нашите идни генерации. Не го правиме поради удоволување на некакви барања на Европската Унија или некои развиени земји во светот. Значи го правиме поради нас. Господине Реджепи, што ви им рекле вие да се сретнете со активистите, тие додаваат дека Македонија, Косово и Босна и Херцеговина премногу зависат од фосилни горива, особено од јаглен, и затоа бараат помош од Европската Унија за декарбонизација, намалување на емисиите, но наместо за соларна и ветерна, готова, Европската Унија е готова да истори пари за гасни проекти. Па вака, прво како разлика, да го објаснам, производството на 1 киловат час електрична енергија од јаглен во мислам во атмосферата колку честички испушта? Испушта околу 380 микрограми за 1 киловат час електрична енергија. Од производството од природниот газ е 8. Значи разликата е 380 према 8. Збориме за просечното, мислам, со добри филтри, со просечни филтри, мислам, тоа е просекот, да се разбереме. Не само што барале, Европска инвестициона банка веќе престана да финансира проекти што користат фосилни горива. Значи, ние на 28. декември го подпишавме последниот договор со EIB и тоа е последниот договор во цела Европа. Мислам, другиот дел ќе се финансира од ЕБОР. Дури и во САД, мислам, лани, USA Treasury прати едно писмо до сите финансиски институции кај што учествуваат САД, со напомена дека треба да ги намалат инвестициите во проекти што користат газни, фосилни горива. Но секако дека тоа во регионов и кај нас не е возможно, мислам, да се направи таквата брза транзиција. Напомена Виктор дека природниот газ кај нас се користи како транзицијски извор на енергија. И според нашиот план, и според EU Green Deal, и според NECP-то, National Energy and Climate Plan, што го имаме донесено во државата, така е планирано и кај нас. Значи, да се намали постепено до 2050 година. Но секако дека кризата, сегашнава криза во Европа, ги пореметува планирањата дури и во рамките на Европската Унија. Бидејќи, ако ние сакаме да се подпираме само на обновливи извори на енергија, тоа ќе имаме драматичен раст на цените на електричната енергија. И тоа не го сакаме, нели? Секако дека ние треба да се грижиме и за социјалниот аспект за државата. Сега замислете, една Германија дозволи
да се инвестират околу 11 милиарди евра во изградба на Nord Stream 2. Се градат, се инвестират стотина милиарди во други проекти во јужниот и во источниот дел на Европа, кај што се многу поразвиени земји од кај нас. И секако дека ако ние го оставаме тоа да зависи од обновливи извори, ќе имаме страшна драматична ситуација од социјален аспект. Ја мислам дека природниот газ ќе биде не само за базна енергија, туку ќе го балансира целиот наш систем. Бидејќи се предвидуваат во наредниве години да се градат најмалку две гасни електрани и тоа ќе биде заради стабилноста не само во нашиот дел. Ние имаме голем проблем и во регионов, има голем недостаток. Како што спомена Виктор, не е проблем, не, ова не е само енергетска криза. Оти немаш кај да најдеш да купуваш електрична енергија. Се случува во соседниве земји, во Косово има големи рестрикции. Кај нас беше извонредно добро изменажирана целата ситуација, да, мислам, иако кошташе, би рекол, најмалку 200 милиони евра во буџетот на државата, но не создадовме социјален. Да. Секако дека ова не можеш да го планираш само во одреден дел од целата таа енергетска мапа. Мора да биде целосно добро планирана за ефектите, особено во домаќинствата, да бидат најмало можни. Тие две гасни централи што ги спомнувате, дали се планираат да ги заменат блоковите во рек Битола? За тие зборува господинот Реджеп? Да, видете, и во нашата стратегија за развој на енергетиката до 2040 година предвидени се некои дополнителни, зборувам за зеленото сценарио, некои дополнителни 450-500 мегавати на инсталиран капацитет од гасни електрани како потреба на системот што се појавила при планирањето. Секако една од најважните е да се изгради во Битола. Веќе АДСМ работи на проект за изработка на студија за изработка на гасна електрана во рек Битола, бидејќи мора да бидеме свесни дека најголемиот удар од енергетската транзиција, би рекол, би се случило во Битола, бидејќи таму имаме над 2000 вработени и на тие 2000 вработени треба да им, тоа збориме за директно, треба да им се најде соодветни работи, така да едно од тие е изградбата на гасната електрана во Битола, веќе се гради топлификационниот вод кон Битола. Се развиваат дополнителни проекти од 200 мегавати фотонапонски во Битола, така да транзицијата на Битола, јас се надевам ако продолжиме со ова темпо и ја следиме како што треба, дека нема да имаме големи негативни ефекти. За колку време се очекува Битола да види таква трансформација? Јас мислам во наредните 3 до 5 години може да се изгради таа гасна електрана, а трансформацијата ќе трае подолг период, да речеме наредните 10-15 години, имајќи во предвид дека рек Битола сите три блокови или ние планирано етапно исклучување на блоковите, мислам дека 2030-35 може би реално да се случи. И тоа пред се ќе кажам на недостатокот на јаглен и застареноста на термоелектраната. Да. Втората гасна централа треба да бидеме свесни дека во Скопје се шири, се гради и дека има потреба од дополнителен конзум на топлинска енергија, и така да логички се поставува прашањето и е детектирано дека ни треба уште еден комбиниран објект како што е ТЕТО, токму во Скопје, така да се прават дополнителни анализи и мислам дека во наредните месец-два ќе имаме една стратешка инвестиција од сериозна компанија. Не би сакал да го објавам името, се додека не, истите не ја поднесат својата апликација. И таа мислам дека на долг рок, во наредните 20-30 години, ќе го реши проблемот со топлината во Скопје. Бидејќи сите сме свесни дека во периодот сега, кога се случи војната во Украина и предходно со високите цени на гасот, стравувавме во Скопје дали ќе прво ќе ги обезбедиме количините на газ и по која цена. Затоа што имавме, зависевме само од еден. Така да стратешки да ги диверсифицираме работите, мислам дека тој проект ќе ја релаксира состојбата во А верувам ќе ја релаксира состојбата и ги намали цените за топлина, бидејќи
зголемувањето на употреба на топлинска енергија, она централно грејење, сериозно влијае на заштитата на животната средина и е еден од најефикасните начини да го намалиме загадувањето во Скопје. За загадувањето не само во Скопје, а туку и за Битола. И Битола има периоди така, во годината така, кога навистина еден ветар да дувне и да го однесе сето тоа што стои на ископите за јаглене, доволно да го загади. Има конкретни студии колку заболувања имаме во последните години токму поради неквалитетниот воздух во Битол и во тој регион предизвикан од термоелектраната. Не знам дали слушнавте и во Грција вчера имаше промоција или пуштање во употреба на голема фотонапонска централа во близина на Кожани и тоа исто така на искористен јаглен окоп, бидејќи тоа што го гледаме во Битола и ископувањето на јаглен за термо централи го има во неколку наврати во на грчка страна од границата, така што очигледно и тоа ќе придонесе за чистење на воздухот во регионот. Така, најбрз начин на изградба на големи фотонапонски централи е токму на старите наоѓалишта на јаглен. Зашто? Бидејќи до старите наоѓалишта на јаглен имате термоелектрани. Тие термоелектрани имаат свој приклучок на мрежа. Ако сакате да поврзете некој голема електрана 300, 400 или каков 230 мегавати, ви треба приклучок на мрежа. Најбрз начин е да се приклучите на постојачка трафостаница. Бидејќи сега да треба да изградите нова електрана, ви треба да испланирате нова трафостаница, нови далекуводи кои ќе се поврзат на постојната мрежа и тоа одзема време и нема да го добиете ефектот, ќе го добиеме за 2-3 години. Ово е најбрзиот начин и токму и нашиот пример е таков позитивен и е пример веќе и во Србија работат на нивните стари наоѓалишта, во Босна исто со поддршка на европските банки, на американски развојни банки, така да сега тоа е тренд и мислам дека тоа ќе даде најбрзи резултати за зголемување на производството на електрична енергија од фотонапонски централи. Верувам, тој тренд ќе им се допадне многу и на екоактивистите, затоа што самиот простор се гледа дека веќе заживува, сигурно под панелите ќе порасне трева, нема веќе да... Земиштето ќе биде уредено за разлика од претходно кога било уништено. Господине Андонов, само уште едно кратко прашање. Имате ли уште реакции за постоењето и изградбата на мали хидроцентрали? Бидејќи критиките овде во Македонија навистина се големи, дека се уништува целата флора, фауна и животот на планините. Такви се градат се уште низ Европа, меѓутоа, има ли разлика во тие што се градат овде, полоши се? Видете, има процедура по која треба да се гради некој енергетски објект. И ако се следи таа процедура, нема никакви штетни влијанија по животната средина. При изградба на било кој енергетски објект, во моментот на градба има некакво негативно влијание по постојната околина. За било кој. И за фотонапонски централи, и за ветерни централи, така и кај малите хидроцентрали. Не знам од кој побуди противниците на малите хидроцентрали не само во Македонија. Тие се специфицирани во регионот на Западен Балкан, во Србија, во Босна, во Црна Гора и во Косово, додека во Европа немаме никаков сигнал дека се случуваат некакви забрани или има противници против изградбата на малите хидроцентрали. Истата технологија се користи? Истата технологија, истите дури нашите во Европа имат и поголеми мали хидроцентрали кои градат акумулации, бидејќи треба да имаме во предвид дека акумулациите имаат дополнително влијание врз биодиверзитетот во реките. Ние кај нас не градиме мали хидроцентрали со акумулации. Имаме зафат на едно место, се зафаќа дел од водата, се испушта истата вода во реката. Значи не се одзема. Бидејќи кај нас често пати се представува на погрешен начин дека сега тие што градат малите хидроцентрали ја земаат водата. Не ја земаат. Значи има зафат, испуст, се враќа во реката. Така да ја земаат за живиот свет. Се согласувам дека треба да се градат според стандардите кои се во Македонија се позитивни и најголем дел од изградените мали хидроцентрали ги следат добрите практики на градба. Се разбира дека има, видовме во медиумите, дека има такви кои што не се изградени, меѓутоа за тоа треба да реагираат соодветните институции и надлежните инспекторати. Не можеме заради 1, 2 или 3 негативни случаеви да кажеме дека целиот процес е дискредитиран. Реагираат ли инспекторатите според вас? Мислам дека да, меѓутоа со намалено темпо, бидејќи знаете дека кај нас има и во извештајот од ревизорот дека има само еден или двајца инспектори и тие не можат, да речеме, ако имаме 100 мали хидроцентрали, сите 100 да ги посетат
или да, да им пружат внимание еднакво на сите сто. Така да тоа е едниот од начините, например, на зголемувањето на, на луѓето во инспекторатите, на кои може да се подобри квалитетот на градба и да се почитуваат сите стандарди за заштита на животната средина. При крај сме со разговорот и јас само би ве прашала, кога, ако ви се обратат ваши пријатели, познати или непознати луѓе, дали треба да заштедат пари за да постават соларни панели на својот дом или да чуваат за внес на газ во својот дом во идните неколку години? Што ќе ги советувате? И едното и другото. Ама ако има дупли пари, ако нема? Вака. Знаете дека сончевата енергија може да се користи само во периодот кога е ден, мислам во текот на денот, и во текот на летото, во текот на зимата и во текот на ноќта не произведува, мислам. Реално се очекува дека мора да се најде начин, мислам, се планира, мора да се најде начин да се балансира од други извори на енергија. Но секако дека употребата на природниот газ е широка, мислам, не е само во, за производство на електричната енергија, туку се користи и во домаќинствата, за готвење, за топлата вода, за грејење и така натаму. И најкритичното е дека сите овие работи, посебно грејењето, се во периоди кога нема доволно производство од фотоелектрани, мислам, од фотонапонските електрани. И секако дека добрата комбинација во државата ќе го дава, ќе ги дава тие очекувани резултати, дека во наредниот период ќе ги следиме тие европски трендови во енергетската транзиција и реално би кажал дека до 2050 година ние ќе стигнеме до декарбонизација во нашата енергетска пел. Господин Андонов, вие каков совет ќе дадете? Јас мислам дека треба да се стремиме кон развој на хибридни решенија. Значи, не да се основаме само на еден извор. Значи, хибридни решенија подразбират различни типови на енергија, биогаз, биомаса, фотонапонски ветерници. Во последно време многу е интересно дека паѓа цените на, на сторидж капацитетите или оние за акумулирање на енергија. Значи, такви системи веќе во Германија на самите домакинства, прозумерите или оние што се потрошувачи и производители, ги инсталират, бидејќи тие си тргуваат на тој начин во или на берза, во зависност од цената, или ја користат кога немате сонце. Така да таквите решенија во комбинација еве со во Европа веќе насоките се дека треба да се развиваат системите со изградба на мали когенеративни централи во градовите и кои ќе дистрибуираат топла вода, така да такви едни системи веќе со паметни мрежа и со дигитализацијата мислам дека ќе бидат иднината на развојот, значи, на системите. Освен измени на законите, треба и солидна едукација за луѓето да можат да се снајдат во целата ова забрзана енергетска транзиција, како што ја нарековме. Тоа е најважно. Јас ви благодарам на 20-та за учеството во Клан Дебата. Наши гости, беа господинот Виктор Андонов, советник во владата на Северна Македонија, и господинот Байрам Реджепи, директор на Национални енергетски ресурси. Благодарам за поканата. Ви благодарам до некоја наредна прилика, а на гледачите кои не следат, посакувам добра ноќ.